Македонија нема друг пат кон Европа освен преку прифаќање на спогодбата со Грција, со која се решава десенискиот спор за името. Силна порака во Скопје упати германскиот министер за Европа, Михел Рот, кој потенцираше дека референдумот мора да биде успешен за да се започне овој процес. Германскиот дипломат смета дека договорот е историски и Европа е горда со двете земји. Би сакал да ги повикам сите и да кажам дека без решение на овој спор со името, дека нема конкретна перспектива за ЕУ и за НАТО, дека не може без решение на спорот со името, не може да има ваква перспектива за вашето име. Сега направивме исчекор и ова не е само некакво признание. Министерот Димитров очекува голема подршка од пријателите на Македонија во текот на референдумот за конечен позитивен исход и повика на одговорност во одлуките од државен интерес кој мора да се надпартиските. Апсолутно очекувам и знам, веќе имаме и конкретни барања и конкретни разговори, затоа што прво живееме во време кога нема многу успеси, второ зборуваме за прашање што 27 години беше отворено, што беше тек на нашата иднина, не влечеше упорно назад или заклучени во чекалната, како што често велам. И трето, во сите, во целата поддршка што недвосмислено стигна од Германија до Велика Британија, до Соединетите Американски држави, институциите во Брисел, земјите во регионот, синтагмата беше, ова е многу добра вест за двете земји, ова е крупна работа за Балканот, меѓутоа ова не прави и горди што сме европејци. Михел Рот утре треба да се сретне со лидерот на опозицијата Мицкоски, на кого ќе му порача дека одговорни одлуки се неопходни, без оглед на околностите.